Серија активности во следните неколку дена во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев ќе бидат во тек, со тоа што ставаме најпрво акцент на Science in Life, настанот кој што ќе се одржи утре на 22 со почеток во 12 часот. Низ призмата на науката ќе се обидат повеќе говорници да ја доближат до обичните луѓе кои што не се научници, особено до нашите студенти и секако сите гости кои што ќе бидат во салата. На овој настан ќе говорат академици, ќе говорат реномирани професори од повеќе институции и сметаме дека ќе биде доста интересен да се послуша. Исто така, во контекст на хуманитарните активности кои што во последно време доста беа активни во нашиот град поради неколку немили настани кои што се случија, болест на мали дечиња, така и ние организираме еден хуманитарен концерт, односно концертот беше планиран уште пред да дознаеме за овие настани. Со тоа што Васил Хаджиманов бенд ќе настапува во четврток вечер од 20 часот во мултимедијалниот центар. Сите средства кои што ќе бидат собрани од влезниците кои што чинат 100 денари за концертот, ќе бидат наменети за лекување на дечињата кои што бараат помош, со тоа што ќе ги донираме директно на нивните сметки. Уште еден хуманитарен настан во петок ќе има универзитетот во соработка со Црвениот крст и балетското студио Break the Floor, каде што дечињата ќе ја анимираат публиката, а Црвениот крст ќе постави кутии за донации. Сите средства кои што ќе бидат собрани, Црвениот крст ќе ги уплати на сметка на дечињата на кои што има потребно лекување.